Може ли Каракачанов и Захариева да се прогласат за персона нон грата? Да им се забрани влез во държава? Со оглед на нивното делување? Мислам дека само ќе го охрабриме тој наратив дека тука се води свесна антибугарска политика под раководство на тој центар и тој центар. Тоа е главниот наратив што се кажува во европските центри, кој што ние како дипломатија трошиме толку енергија за да демантираме. На секој средби да објасниме не е така, тука не се газат човековите права. Немаме ние антибугарска политика. Немаме свесна стратегија како да ги мразиме бугарите. И тоа се обидуваме ние да го објасниме и тоа секој ден борба. На еден дипломат наспроти друг дипломат во Брисел или во... Не смееме ние да го охрабриме тој наратив. Знам, видете, во асиметрични односи сме. Они се членка, ние не сме членка. Они се поголеми и поважни, посебно сега во овој геополитички контекст. Ние не сме толку важни. Не можеме и во однос на... Еве, како да кажам, јавното позиционирање, ние треба попаметни да бидеме. Тој што е помал треба да биде попаметен и повешт како да ги надми. Знам дека најлесно ми е мене сега да излезам и да кажам све најлошо. Вие веројатно ќе пишете добри текстови, граѓаните ќе кажат по социјални мрежи браво и толку. Ке за тоа е со краток здив, тоа е еден ден, два дена. И пак ќе треба да почнеме затоа што нас целта ни е како да станеме европска земја, како ако заглави долгорочно овој процес, јас мислам дека ќе има и други последици. Небезбедносни, ама социјални, сигурно ќе има други последици. Ако Албанија ги почне, ние не ги почнеме, ги прекинеме, еве, после јунија, не мислам дека ќе има толкав ентузијазам во да се инвестира во прашањето. Тоа ќе отвори други теми.